На денешната седница на Локалниот совет за превенција во Штип, главна тема беше да се утврдат мерки кои надлежните институции ќе ги превземат за да се подобри животот на станарите во поранешниот објект на нервното оделение. Меѓу проблемите со приоритет на решавање и безбедносната состојба во и околу поранешниот диспанзер. И се заложивме да го решаваме проблемот кој што го имаме од безбедносна причина и понатаму во иднина ќе работиме сите заедно на кој што се договоривме за да го решиме проблемот кој што ни се појавува. Советничката на општина Штип од ромската националност, Енисе Демирова, истакна дека е потребно зајакната превентивна програма за ромите населени во овој објект. Имаме фактички колективно решавање, секој своите задачи ќе си ги преземе за да се реши тој проблем. Ние како, или јас како советничка од ромска националност, значи имам задача поединечно со сите семејства да направам состанок, да се координираме, да видиме некако да се издигне свеста за поквалитетно живеење на тоа население, значи да се упатат децата во школа, да одат и да не прават девијантни работи, значи мораме некако превентивно да делуваме во таа насока. Во близина на поранешното нервно оделение, неодамна беше нападнат жител на Штип од страна на лица сместени во поранешното нервно оделение. Градоначалникот на општина Штип Илчо Захариев, полицијата и надлежните институции денес ги разгледаа овој и останатите проблеми со кои се соочуваат и ромите во овој стар објект и жителите во околните населби.